Акцијата почнува од денес во општина Сопиште, кај што ќе бидат поставени околу 800 далечински модули, односно далечински водомери, со што ќе се олесни читањето, односно навременото доставување на прочитани состојби од страна на нашите инкасатори. Нема да бидат вознемирувани граѓаните, нема да им се влегува во нивното земјиште, односно куќи. Најпрвен почнавме со откривање на дивите приклучоци и нивно легализирање. Потоа поминавме во промена на примарни цевоводи, кои што во изминатиот период беа проблематични, со чести дефекти, губење на вода и така натаму. Во моментов вршиме истражување на водите од изворот викано место Орашец, кои доколку покажат во текот на летово дека издачноста е стабилна, ќе преминеме со нивно зафаќање по проект кој што претходно општина Сопиште го направи.